Време е за разговорот на денот. Мој гостин овдека денеска е директорот на Основното училиште Гоце Делчев, кој што одбележуваат и патрон празник. Најнапред честитки за патрониот празник и потоа добре ми дојдовте во новото студио на Мега телевизија и ви благодарам што се одзвавте на поканата иако имавте низа на активности околу одбележувањето на патрониот празник. Да, ви благодарам и на вас за поканата. Благодарност за телевизија Мега, која што секогаш не поддржува, и ви благодарам за искрените честитки за нашиот патронен празник. Билјана, што се имавте денеска во однос на одбележувањето на овој патрон празник? Верувам дека не се случи само на редовно одбележување од типот ке испееме неколку песнички, неколку подготвени точки. Вие имавте низа активности во однос на одбележувањето на овој ден. На вистина, посебен ден е за нас патрониот празник, кога го чествуваме нашиот заштитник, нашиот патрон, Гоце Делчев, и кога се поклонуваме пред неговото дело и пред неговата биста, и така ни започна и денешниот училишен ден. Учениците и наставниците подготвија свечена приредба и положивме свежиот цвеќе пред бистата на Гоце Делчев. Имавме пригоден реферат, односно се одржи историски час и тука слушна за делото на нашиот великан. Но мора да споменам дека подготовките почнаа малку понапред, односно месец дена се подготвуваме за нашиот патронен празник. Имавме литературен конкурс кој што го распишавме, имавме ликовен конкурс кој што го распишавме под мотото Моќта на другарството. И навистина многу убави творби учениците доставија, имавме многу тешка задача комисијата да селектира кои се најдобрите и тоа го сторивме. Излегоа наградени ученици, 3 наставници, ликовни творби наградени беа, 3 литературни наградени беа и убаво, да речам, заврши и тој дел. Но не застануваме тука. Сношти имавме една поетска приквечерина, која што беше организирана од страна на наставничката Александра Гецовска и многу убаво помина и тој настан. Денеска продолжуваат спортските активности на учениците и нивните ментори го подготвија сето тоа, наставниците по физичко образование, а во 18 часот денес е нашата свечена академија, каде што подготвивме интересни содржини и ве поканувам вечер да ја проследите нашата програма, бидејќи ќе биде навистина интересна, исто во знакот и мотото Моќ на другарството. Како и секогаш Мега телевизија е тука да ги промовира таквите вредности. Она што сакам да го начнам и ќе си земам за право е дека во едно училиште каде што се одвива воспитно-образовниот процес, многу е важна матицата, а тоа сте вие пред се како директор или како глава на едно училиште, каде што покрај тие воспитно-образовни процеси неопходно да има нешто што е вон наставата или дополнување на она редовна наставна програма. Вие сте секогаш присутни кога станува збор за воведување на таквите активности каде што се вклучени не само учениците и професорите или наставниците, туку активно ги вклучувате и родителите. Низа активности сведочат зад вас од типот на кога беше овој надпреварот меѓународен за младите техничари и природници. Го имавме делот кога имавме симулативна вежба при елементарна непогода како би требало да делуваат самите ученици и самиот наставен кадар. Значи, ве има во секоја сфера од живењето како дополнување на таа настава. Што ве води постојано да работите на овие активности и да нижите успеси на секое едно поле? Денешното време бара менаџери од нов ков. Значи, најбитен акцент ни се учениците и реализирањето на задолжителната настава и изборната настава. Но не е доволно само тоа. Тука сме навистина добри, нудиме квалитетни воспитни образовни услови, но современото време бара нешто друго, предизвици, односно реализирање и на тие воннаставни активности и на проектни активности. Вклучени сме во низа такви активности.
Тука работат пред се секциите кои што се присутни во училиштето, ги заживеавме. Ликовната секција, литературната, новинарската секција, драмската секција, еколошката секција. Можеме и многу други, да не заборавам некој да изоставам, бидејќи се работи навистина многу посветено. Работиме премногу и на проектниот менаџмент. Проекти има премногу, меѓутоа треба да знаеш и умеш како да дојдеш до нив, како да аплицираш, како да направиш една успешна апликација и да си избран како најдобар, па да продолжиш со реализација на проектот. Ке споменам неколку битни работи. Вие веќе споменавте дека правиме такви организирани настани и се вклучени сите партиципенти, учениците, наставниците, но и родителите. Родителите ни се навистина искрен партнер без кој што не можеме да постигнеме тоа што го постигаме. И се секогаш добредојдени и секогаш радо прифаќаат секоја една активност и проект. Ке споменаме неколку проекти, вклучени сме активно во проектот меѓуетничка интеграција на образование. Оваа година станавме модел училиште, Нансен училиште за интеркултурно образование. Имавме можност, аплициравме и основното училиште Гоце Делчев избрано едно од 8 училишта во Македонија, кое што е модел училиште за интеркултурно образование. Придобивките од овој проект се големи, бидејќи наставниците добија солидни обуки. Посетува ова година 16 наставници ми беа вклучени, наредната учебна година 2017 исто 16 наставници ги бидат вклучени и понаредната година уште 14 наставници. Значи, некаде вкупно околу 46 наставници ќе бидат обучени да работат со учениците на проектните задачи и на воннаставните активности. Овој проект е токму за тоа, да ги збогатат вештините наставниците и да можат да пренесуваат кај учениците. Ки се земам за право да речам едно мое сведоштво. Вие претходно бевте директор на основното училиште Стив Наумов, каде што успесите, реализираните проекти го направија Стив Наумов едно навистина исклучително училиште, каде што од народски кажано разговорите со луѓето, сите сакаа нивните деца да учат таму. Можам да најавам или да навестам или да навидам дека истото се случува и со основното училиште Гоце Делчев, што ги потврдува вашите способности како глава на една институција која што да и е за гарантиран успех. Во раците држам еден интерен информатор, така ќе го наречам, од вашето основно училиште Гоце Делчев, каде што се вика Златен збор. Верувајте во себе и во својата визија. Тоа е пораката која што на првата страница вие ја испраќате. Значи ли ова дека на некој начин е вашето мото за вашите успеси? Да, токму тоа. Тоа е моето мото. Верувајте во себе и во својата визија. Јас секогаш велам дека нештото е добро сработено, но може и подобро да биде сработено. Секогаш си поставувам цел, која што секако е достижна, меѓутоа произлегуваат препреки на таа цел, меѓутоа не се откажувам. Значи и упорноста е тука клучот за мојот успех. Поставувам цели, сум упорна во тоа што ќе го замислам. Навистина имам добар тим зад мене, следбеници кои што ме следат, и секогаш создавам позитивна атмосфера, односно љубовта е присутна тука, и кога ќе ги наброиме тие елементи, работа, соодветно образование, љубов, упорност, успехот е загарантиран. Вербата во себе секако и визијата која што споделена ние со моите вработени. Тоа се елементите кои што треба да ги пратиме сите, и уште еден принцип ме води до животното учење. Секогаш и на учениците и на наставниците тоа му го кажувам и се залагам за тоа, и на секако децата моите дома, дека доживотниот процес мора да е присутен кај сите нас, бидејќи потребна ни е доедукација, потребно ни е усовршување, неформално понатаму, потребно ни е посета на работилници, нови конференции, нови кои што ќе не вештат, ќе ни ги збогатуваат нашите знања, и така ние ќе бидеме побогати да пренесуваме, бидејќи тоа што го знаеме,
Доколку го пренесеме, ние стануваме побогати. Доколку го зачуваме за себе, ние ништо не сме направиле, не сме прошириле наша просветителска дејност. И тоа е мотото што ме води и мене, дека треба да веруваш во себе и во својата визија, да си упорен, со љубов да го работиш тоа што го работиш, да го сакаш тоа што го работиш, и успесите се неизвестни. Во делот на воспитно-образовниот процес воведен е кај нас Кембриџот, успешно се реализира условно речено изминативе години. Меѓутоа, од ваш аспект ме интересира мислењето, децата почнуваат во 9-летка, иако порано 7-годишната возраст беше почетокот на првото оделение, сега не се малку помали. Има ли проблеми во однос на совладување на она што е предмет на настава, кога станува збор за толку малечки дечиња, и дали се јавува онај момент дека децата мора да дојдат малку подготвени во однос на познавање на буквите, броевите и слично, за да не им дојде чудно кога влегуваат во прво оделение. Меѓутоа, што понатаму се здосадували моментот на следење на наставата, бидејќи веќе го знам, па сега го повторувам, па повторно го повторувам. Ваше размислување? Моето размислување е следно околу програмите за Кембриџ. Знаете дека основното образование веќе комплетно е опатено со програмите на Кембриџ. Од прво до 9 оделение, година веќе има новина, тоа продолжува и во средното образование, но искуството за основното образование можам да го споделам од мој аспект. Како и секоја промена, така и оваа промена малце беше на вистина допре и до учениците, и до родителите, и до наставниците, како на почетокот ќе се реализираат тие програми, нешто кога е ново, веќе се јавува уплав, и некој гледа скептично, некој гледа како предизвик на истото. Меѓутоа, со текот на времето, и родителите, и учениците, и наставниците сватија дека па и ние, менаџерите во училиштата, дека таа програма е добра, бидејќи таа програма е сега спирална испланирана. Учениците на почетокот ја учат содржината на пониско ниво. Можат понатаму вториот или третиот месец да ја повторат на повисоко ниво и така ги надградуваат своите знаења. Содржините, значи, ги повторуваат во неколку месеци, меѓутоа на повисоко ниво, и го надградуваат своето знаење. А во однос на онај дел кога станува збор за немање домашна работа, од прво до пето оделение основата е она што се работи, да се работи на училиште преку повторување, да се стекнат знаењата. Меѓутоа, каде е тој сегмент кога треба да ја стекнеме таа навика кај децата, дека да, задолжително и пишувањето на домашната работа, која што игра клучна улога не само во однос на воспитно-образовниот процес, туку и на стекнување на дисциплина и одговорност дека нешто мора да биде завршено. Така. Значи, практикуваме во нашето училиште, ја задаваме и домашна работа на учениците, ги имаат тие навики, стекнати му се, и упорно, да речам, се држиме во тој дел дека треба да има и дома подготовка, бидејќи така заедно велиме, треба да сме еден триаголник да функционира добро, и ќе функционира добро доколку и родителот се вклучи, ученикот и наставникот. И се задаваат домашни задачи кои што успешно се завршуваат од страна на учениците. Така, тоа е околу Кембриџот, меѓутоа има и нови програми кои што се нудат на поединечни училишта, ако не се лажам, IB програмата која што неколку училишта оваа година, училиштето Елпида Караманди, мислам дека си ја зиде таа обврска. Што ќе представува таа програма? Ќе биде ли дополнителен проблем во делот на предизвик и новост кај самите родители, кај самите наставници? Пак ќе се повторам, бидејќи секоја една новина е предизвик и мора да го прифатиме. Доколку побрзо прифатиме промената, ние ќе знаеме од каде сме почнали, како да завршиме. Доколку правиме обструкција, значи ќе оди побавно процесот на имплементација. Таа програма е доста солидна програма, која што веќе се реализира, чинам, во 2 училишта скопски, и успешно се реализира со имплементација. Мислам дека треба да почнат наредната учебна година основното училиште Елпида Караманди, а пред тоа следеа обуки на сите наставници како да ја реализираат истата програма.
Да се надеваме дека Дека истото ќе биде. ќе вроди со позитивен Се надевам. плод. Во делот на аплицирање преку ИПА програмата, какви се можностите во однос на училиштата да аплицираат и да добијат некој солиден проект, наспроти оние вмрежувања кога како партнерски училишта соработуваат меѓу себе и можат да издействуваат, да бидат дали во делот на размена на искуствата во смисла на тоа каква е културата во некое странско училиште, па истата да се пренесе и кај нас во однос на посетување на наставата или начинот на изучување или начинот на интеграција на самите деца во воспитно-образовниот процес, меѓутоа и во делот на финансирање, какви се можностите? Имаме можности сега училиштата, навистина доколку веште менаџерот, доколку има солиден тим, имаме многу можности каде да аплицираме. Значи, европски проекти постојат, само треба да се најдеш каде можеш да аплицираш. Ние еден таков проект успешен реализиравме. Впрочем, се работи за проектот Јакнење на меѓуетничката соработка со општините. Доста успешен проект каде што партнер училиште и основното училиште од Гоце Делчев од Битола. Имавме доста солидна апликација изработено и нашите ученици, заедно со учениците од Гоце Делчев, беа во Троген, Швајцарија, на интеркултурна размена. 2 недели бевме присутни таму, со наставници, ментори и ученици, и нашите ученици понесоа многу убави искуства од таму. Научија како да знаат да почитуваат, да ги почитуваат разликите, научија за антидискриминација, за ненасилство и многу други убави работилници, кои што тука ги дисеминира и нашите останати ученици од нашето училиште слушна за тоа што се случуваше таму и се надевам дека ја подигнавме свеста во тој дел кај учениците, па и кај родителите, ти пренесуваме индиректно и до нив. Ако не се лажам, пред само 2 дена почнаа уписите на првооделенците. Каква е бројката која што се предвидува за во вашето училиште и како сте задоволни од самиот број, вкупен број на првачиња, треба ли да ги имаме повеќе? Па да се надеваме секогаш позитивно, значи токму така, мај месец е упис на првачината. Ете, во оваа прилика ги повикувам нашите драги првачина и нивните родители да ги донесат дечината, да си ги запишат во основното училиште Гоце Делчев, секако реонски они кои што припаѓаат. А она што е потребно во моментот да донесат првачината и родителите за да ги упишат првачината, тоа е оригинален извод од матична книга на родените, тоа се потврда картон за вакцина на учениците, потоа потврда од стоматолошки преглед и потврда од општи лекар. Тие се потребни документи, потоа следува анкетирање на родителот со стручната служба и интервју со ученикот првооделенец. Така, треба да дојдат нели родителите со самите деца, предпоставувам дека следува не разговор со педагогот и психологот во училиштето. Имаме формирано, значи на почетокот од мај месец формираме комисија која што ќе ги пречекува првачината, ги води разговор со нив. Тука е вклучена стручната служба и обично наставник кој што треба да предава во првооделение, трочлена е таа комисија и е присутна кога ќе дојде првачето со родителот. Она реонизација која што ја споменавме во еден период, изминатиот период, многу не функционираше, многу од родителите не го почитуваа тоа како според реон детето припаѓа на кое училиште и се избираа во главно училиште кои што тие сметаат дека се подобри. Меѓутоа, од минатата година, иако од секогаш важеше реонизацијата, мислам дека малку се заоштри таа ситуација и дека неопходно е детето кое што припаѓа на одреден реон да биде запишано во предвиденото училиште. Каква е можноста во покрај оваа реонизација изборот на родителот сепак да биде на прво место? Оддавате ли тука малку прогледување низ прсти во смисла да ќе им се овозможи? Значи, реонизација постои и таа во главном во училиштата ја почитуваме. Првиот уписен рок, вториот уписен рок, доколку не се пополнат
местата во училиштето, доколку паралелката не брои над 34 ученици, значи во вториот уписен рок родителот има право по законот да го запише ученикот во кој училиште сака, меѓутоа практикуваме да ја почитуваме таа реализација и затоа ги повикувам првачината да се обратат и да се запишат во нашето основно училиште Гоце Делчев. Ви очекуваме. Дали има доволен број на ученици? Се исполнуваат колку паралелки во Гоце Делчев? Во Гоце Делчев оваа година ќе има 3 паралелки и очекуваме така си солиден да број. во најдобар ред. Да. Билјана, ќе ве запрашам само за уште едно прашање. Денеска го одбележуваме, нели, патрониот празник. Имавте и низа активности претходно, меѓутоа централната прослава е вечерва во 18 часов, ги покануваме, нели, сите да дојдат. Кажете ми, кои се вашите планови за воеднина? Што е она што наскоро може да го очекуваме од Гоце Делчев како активност која навистина ќе ги одбележи како училиште? Да, ќе продолжиме секако со истото темпо, ќе продолжиме да ги следиме и европските и светските стандарди во образованието, ќе нудиме квалитетни воспитно-образовни услуги, како што споменав секогаш, настојувам и јас како директор, а и моите вработени да имаат доедукација, за да се вешти со понови знаења, понови вештини, кои ќе ги практикуваме во наставата со учениците и така учениците ќе добиваат поквалитетни воспитно-образовни услуги, тоа ќе тече во континуитет. Соработката со родителите секако продолжува, реализацијата на безброј проекти кои што ги имаме, а можам да ги споминаме, јакнање на меѓуетничката соработка со општините, тоа е проект поддржан од Детската фондација Песталуци, каде што бевме, ја споменав, Швајцарија. Потоа можам да го споменам проектот Нансен, каде што сме модел училиште и тој проект продолжува во текот на наредните 2 години. Очекуваме училиштето и инфраструктурно да се подобри, бидејќи имаме аплицирано до повеќе места, имаме аплицирано до Јапонска амбасада, до Германска амбасада и очекуваме позитивно навистина се случува во нашето училиште промена во делот на инфраструктурата. Јас ќе ви посакам низа успеси како до сега, така и од сега. Се надевам дека годината која што престои пред нас, нели, од септември, не новата учебна година, сега сме некако пред крајот кога полуматурантите ги напуштаат училиштата, меѓутоа влегуваат оние млади првачиња. Успесите ви ги посакувам, уште еднаш честитки за патрониот празник и се надевам дека во наредна прилика повторно ќе седнеме овдека и ќе разговараме за новите ваши успеси. Ви благодарам многу за поканата. Секогаш навистина кога ќе имаме нешто да споделиме, а имаме секојдневно навистина убави настани, ве очекуваме да не следите и благодарност до вас, Оливера. Ви благодарам и вас.